Бугарија се справува со една од најголемите катастрофи. Силните дождови ја блокираа сообраќајната инфраструктура и предизвикаа значителни материјални штети. Пожарникарите, заедно со полицијата, обезбедуваат помош за луѓето. Во овие тешки мигови, поддршка и понуда за помош пристигна и од Македонија. Бугарскиот претседател Румен Радев упати благодарност до македонската претседателка Гордана Силјановска Давкова, која понудила помош во овие тешки моменти. Благодарност до претседателката Гордана Силјановска Давкова за конструктивниот телефонски разговор и изразеното сочувство за жртвите од поплавите во Бугарија, како и за декларираната подготвеност на Македонија да обезбеди поддршка за справување со последиците од невремето. Министерот за внатрешни работи на Бугарија, Даниел Митов, по состанокот на кризниот штаб, изјави дека станува збор за непремостива катастрофа. Вели институциите прават сѐ со цел да се справат со овие последици. Хората в момента, които са... Апел до луѓето кои се евакуираат, да не се спротивставуваат на евакуацијата. Според прогнозите ќе продолжи да врне, иако не толку обилно. Почвата е доволно натопена за да не се апсорбира повеќе вода. Барем 24 часа не треба да се презема ризик, додека не се промени прогнозата. Подобро е луѓето да бидат евакуирани за да нема опасност по нивното здравје и живот. Според информациите, ситуацијата постепено се стабилизира, но метеоролозите предупредуваат за продолжени врнежи и можни нови силни врнежи во текот на следните денови, што би претставувале закана за можни нови поплави.